Аерозагадувањето е еден од најголемите проблеми на денешницата, а за жал не изостанува и во Македонија, особено во зимските месеци. И предходно знаевме дека овој проблем постои, но со поставувањето на мерни станици на повеќе локации низ земјава, станавме свесни дека често дишеме токсичен воздух. Виновници за ваквата состојба на секој чекор, фабрики, домакинства, масовната градежна експанзија, горењето на отпад, а за жал, решенија за истото скоро и да нема. Инженерот Митре Петковски нуди решение за намалување на емисијата на штетни издувни гасови, а идејата за истото ја добил поради штетните гасови кои доаѓале од печките на депонијата Дрисла. Дрисла беше причината зашто почна бити правиме овие соседни, овие уреди за домакинствата. Жена ми гледаше на телевизија како загадува Дрисла. И ми вика, ај зафати се, реши го. Добро, викам, жена, ќе го решам. Напред, проект го доставив, го прифатија, за месец дена го направивме. Дрисла без филтерот даваше некаде, то се официјални податоци кои може да се проверат. 480 милиграма сулфур диоксид, кој е јако канцероген на метар кубен. 380 милиграма азотен оксид, кој е исто канцероген. ПМ частички 180 до 10 микрона што се. Ние ги намаливме, ПМ частичките ги намаливме на 25, сулфур диоксид го намаливме на 23,02, потврден од 3 лаборатории. Азотниот оксид 50 пати, ПМ частичките некаде ги намаливме за 50 пати. Испод 80 милиграма не може да го намали. И тоа беше за нас голем поштрек. Да почнеме да размислуваме и соседни направиме субфилтер за домакинствата, кој беше презентиран на сајмот за патенти во Тајпеј, каде што доби висока награда бронза. Митре вели дека големите загадувачи не се единствен проблем на кој треба да се обрне внимание. Домакинствата кои се греат на дрва имаат голем удел во аерозагадувањето. Загадувањето што го прават печките е енормно големо. Зашто дрвото е многу добро гориво, али над 200 степени, бидејќи дрвото во зависност од влажноста се пали меѓу 200 и 270-80 степени. Страшна е пиролизата додека постигне 200 степени. Се стварат отрови буквално. Кој ќе видите црн дим на дочекот, бегајте. Метален филтер во форма на цилиндар е изумот кој ги спречува штетните PM честички да завршат во вашите бели дробови. Овој изум кој Митре го креирал заедно со неговиот син нуди повеќе бенефити. Овој уред е практичен од две причини. Прво, финансиската. Ако едно домакинство нормално трочи 10 метри кубни дрва, со уредот ќе трочи 4 до 5 метри кубни дрва за една сезона. Се намалува дупло потрошувачката на кислород, се намалува дупло загадувањето од CO и CO2. Се намалуваат ПМ частичките. Тоа е едната страна. Втората страна е заштедат. Компатибилен на секоја печка и е доста рентабилен. Со 2 кубни метри го исплакеш градувањето на филтер. А колку би чинала изработка на еден? Па ево, сега 2 метра кубни дрво, пресметете колку кошта тоа. По 50 евра, 100 евра би чинал производството на еден таков филтер. Филтерот на семејството Петковски заштедува топлина и токму на овој принцип успева да ја заштити околината. Самиот филтер, кој е истовремено и факјач на ПМ частички, е изменувач на топлина, бидејќи има голема површина, и место да оди низ очак од 200 степени, надвор ни бега од прилика 40 до 49 степени, тоа мерено е стотици пати. Замислете само, 1 килограм дрво има отприлика 4 киловати мокност. 4 киловати не е мала, не е мал капацитет на топли. Со 1 килограм дрво не можеш кафе да свариш. А со овој уред останува топлината. И покрај актуелноста на проблемот, публицитетот кој го добија пред неколку години за освоената награда за нивниот изум и докажаните бенефити од истиот, сепак никој од надлежните органи не се обидел да го контактира Митре и со заеднички сили да се обидат да го решат проблемот со аерозагадувањето. Јас сум спремен, ево, ако се јави градот, државата, да помогнам. Не сум заинтересиран од оваа работа да заработам пари, затоа што ова е благодет за сите. Благодет за моите внуци, за моите превнуци.